Покрвавата акција на четите на соседите и неуспехот на мирштекските реформи во Македонија дојде и средбата на суверените на Англија и Русија во Ревел во 1908 година. Како излез од ситуацијата беше постигната согласност за давање автономија на оваа турска провинција. Тоа ги вознемири соседните држави бидејќи се одземаше можноста за поделба и разграбување на македонската земја. Но не помалку беше уплашена и младотурската организација, што планираше акција против султанското владеење и воведување уставни реформи во Турција. Со ревелската средба практично се надвисна опасноста од губење на целоста на турската држава, а и неизвестната судбина на Албанија. Затоа, ресенскиот албанец Нијази Бег станува иницијатор на офицерскиот бунт на 3. јули 1908, за да се спречи македонската автономија и да се зачува целост. Младотурците се приклучија и некои македонски револуционери, начело со Сандански, но наскоро беа разочарани од своите очекувања. Со младотурската акција за разоружување, ситуацијата на христијанското население во Македонија уште повеќе се влоши. Влегувањето на соседните држави со своји институции и организации исто така ја усложни ситуацијата. Српскиот битолски конзул на 3. март 1910 известува дека во Битолско, Демирхисарско и во Крушевско се појавила голема пропаганда за некаква руска партија и маса луѓе барала заштита од рускиот конзул. Всушност, тоа беше акција на Македонското научно-литературно другарство во Санкт Петербург за отворање македонски училишта. Борбата на теренот ја водеше крушевчанецот Марко Атанасов Мушевич Македонец. Тој првпат имаше дојдено во Русија уште во 1884 и на 9 јануари следната година беше примен од рускиот император, на кого што му ги предаде, меѓу другото, и меморандумот од името на македонскиот народ, што потоа беше и објавен во весникот Свет. Вторпат Мушевич дојде во Русија во март 1902 и му поднесе ново обраќање со 100 подписи од приврзаниците на македонскиот клуб во Белград на рускиот император во врска со крајно тешката положба на христијанското население во Македонија. Од името на царот, Министерството за надворешни работи му одговорило дека Русија никогаш не престанала да се грижи за можното олеснување на судбината на македонското население. При третата посета на Санкт Петербург од 13. до 18. мај 1910, Марко Мушевич и Наце Димов, братот на председателот на другарството Димитрија Чуповски, поднесоа обширен меморандум до Светиот синод на Руската православна црква, во кој се бара руска материјална и дипломатска помош за обновување на разурнатиот житошки манастир Свети Атанасија и за отворање македонско училиште со интернат. Тие 10-та година организира и една акција за формирање пансион со училиште во Житошкиот манастир, каде што би се учело на македонски јазик и децата би се воспитувале во македонски национален дух. За таа цел тие побараа помош од Руската црква, надевајќи се дека разрушениот во Илинденското востание Житошки манастир ќе го обноват и на таков начин ќе создадат една база за македонската просвета. Меѓутоа, по тримесечно работење во Македонија, Димитрија Чуповски беше фатен во Велес од велешкиот војвода на централистите и со пиштол беше прогонет да не се помисли веќе за таква една идеја за формирање посебна македонска нација со македонски јазик и македонска црква. Следствено, тој мораше да се врати во Петербург.
Таму се обидува да действуваат кај Руската православна црква, но бидејќи Русија ги поддржуваше балканските соседи и нивната политика, и беше 12-та година, како и во 904-та година уште во српско-бугарскиот договор поставен како арбитер рускиот цар, и сега 12-та година кога се правеше подготовката за балканските војни, во српско-бугарскиот договор се постави одново како арбитар рускиот цар да ги решава евентуалните прашања што би настанале за поделбата на Македонија. Бидејќи подносителите не добиваат позитивен одговор, иницијативата на другарството за македонски училишта во Македонија не застанува. Марко Мушевич одново стигнува во Санкт Петербург, но сега како ополномоштеник на парохијаните на Житошкиот манастир Свети Атанасија, и на 15 октомври 1911-тата поднесува нова и знатно поопширна молба до Светиот Синод на Руската православна црква со барање да се обнови разурнатиот Житошки манастир со неговите имоти и во него да се основа благословско занаетчиско училиште. Јас, вели Мушевич, потоа. Еве веќе 30 години ја болувам болката и страдам со страдањата на православното македонско население. Се жалам и молам за олеснување на неговата судбина. Како полномоштеник на моите собраќа и сограѓанин, јас не еднаш имам доаѓано во Русија. Во последно време, целото моје внимание и вниманието на моите сотатковци беше поголтано од прашањето за обновување на разурнатото светилиште во родниот крај. Околниот народ беше готов на секакви можни жртви за негово обновување. Јас, од своја страна, бев готов да се подстрижам за монах со надеж дека при моето познавање на условите на местниот живот и знаењето на местните јазици и нарече, турскиот, грчкиот, романскиот, албанскиот, словено-македонскиот, а исто така и рускиот, српскиот и бугарскиот, во тоа звање ќе можам да бидам од поголема полза за мојот унесреќен народ. Но за реализација на нашите предлози, нашата добра волја, нашите усилби се покажаа дека се малку. Беа потребни пари кои разореното и унесреќено население ги немаше и ги нема. Мушевич дошол заедно со светогорскиот фотограф Иван Јановски во јуни 1911-тата во Русија и ги донел бараните снимки од разурнатиот манастир и полномошното од населението за обновување на манастирот. Марко го моли Светиот Синод да го земе под своје покровителство обновувањето на Житошкиот манастир, кој што ќе може од собствени средства не само да го издржува монашкото братство, туку и да му послужи и на делото на народната просвета во христијанскиот православен дух. За таа цел моли да се отвори при манастирот во прво време црковно-парохиско училиште со занаетчиски одделенија. Во училиштето особено внимание ќе се обрне на црковно-словенскиот и на рускиот јазик, за да можат питомците на училиштето потоа да послужат на Светата Црква како четци и певци и да бидат спроводници во живот на идеите за словенско братство и обединување врз почвата на светото православие. Марко Мушевич наведува дека за таа цел веќе обезбедил и квалификуван кадар што е готов да се зафати со оваа задача, па затоа ја моли Руската православна црква за помош. Но руските надлежни власти не побрзале да го разгледаат барањето. Дури и по првата Балканска војна, во изменети историски околности, на 11. март 1913-тата, Светиот Синод го поставил на дневен ред предлогот на Мушевич и решил да се остави без последици. Беше очигледно дека Русија не е готова да прифати отворање на какво и да е училиште на македонски јазик, бидејќи тоа се косеше со српско-бугарскиот договор, за чиј арбитар беше определен токму рускиот цар. Впрочем, Македонија веќе беше распарчена и македонскиот народ беше осуден на асимилација во рамките на соседните монархии.
Во исто време, во Скопската епархија се покренува и прашањето за враќање на изгонетиот екзархиски владика Теодосија. На 12. јуни 1910, бугарскиот екзарх бара да му се откаже кандидатурата. И екзархискиот наместник во Скопје, архимандритот Неофит, го известува екзархот дека има иницијатива од некој еснавски средини што се под влијание на господин учител Петар Попарсов, кој што си внушил во главата дека е водач на народот, и постојано зборувал против екзархијата и незиното началство, и ги поттикнува еснафите да ја поддржат кандидатурата на митрополит Теодосија, бидејќи тој своевремено пострадал, бранејќи ги интересите на македонците. Во тоа време во Софија се одржуваше Всесловенски конгрес, на кој што учествуваше и Мисирков, решен по секоја цена да се врати во Македонија. Во писмото Неофит го информира екзархот и за уште една значајна акција. Од некои членови на Советот разбрав дека Крсте Петков, оној што своевремено тргна со Мисирковштината, од некој свој роднина што живее овде во Скопје, побарал да го поврзе со учителот Петар Попарсов во врска со собирање песни за крали Марко во Скопската околија, а господинот Попарсов бил љубезен веднаш да се согласи. Ова ви го пишувам. Ваше блаженство, како едно оправдано сомневање дека овде оживуваат расколничките сили. Тој господин, Крсте Мисирков, на својот роднина му искажал во писмо желба да се врати во Македонија, поточно да дојде во Скопје, штом ќе се ослободи Македонија. Сакал човекот да биде професор на Скопскиот универзитет. Ако е тоа вистина, а нема зошто да ме лажат, тогаш самите заклучете каква опасност предстои на бугарштината во овие историски времења. Замислете си да се здружат заедно мисирковштината на господинот Крсте, сепаратизмот на неговото високопресвештенство, Теодосија и автономштината на господинот Петар Попарсов. На 11. јули 1910 архимандрит Неофит одново му пишува на екзархот. Предлогот на Петар Попарсов за отварање државна висока педагошка школа во Скопје, собраните, без многу размислување го прифатиле со аплауз. На забелешката од нашиот секретар, господинот Тодоров, дека просветата е во доменот на светата бугарска екзархија, а не на турските државни власти, Петар Попарсов со иронија одговорил: ако екзархијата е заинтересирана за народната просвета, таа можела од поодамна да земе иницијатива за отварање училишта од повисок ранг. Штом тоа не го сторила, народот ќе се обрати до државата. Веројатно, имајќи го предвид престојот на Мисирков во Софија во времето на словенските манифестации, архимандрит Неофит изјавува: длабоко сум уверен дека Попарсов е замешан во оваа работа и верувам дека со Мисирков се имаат сретното неодамна во Софија. Затоа и заклучокот на Неофит е луциден и точен. Од ова што го изнесов, ваше блаженство, заклучувам дека станува збор за еден комплот насочен против бугарштината во Македонија. Не случајно за митрополит се предлага неговото превосвештенство, Теодосија, за професор познатиот автор на памфлетот за македонските работи, а за политички водач авторот на антиекзархискиот памфлет, Стамболовштината во Македонија и нејзините представници, Петар Попарсов. Соединувањето на овој триаголник во Скопје би имало огромна штета за бугарштината во Македонија, ако не и трагедија. Бугарската екзархија административно му ја одби кандидатурата на Теодосија и со помош на подкупливата турска власт го оневозможи реализирањето на народните желби и потреби. Но обидот за отворање универзитет во Скопје го покажа патот што предстоеше. По Солун и Битола, веќе Скопје почнуваше да се отцртува како културно-национален и политички центар. Работите на Балканот се развиваа ризично за Македонија. Соседните држави се договараа за војна со Турција и за поделба на Европска Турција.
Тоа не остана тајна за македонската колонија во Петроград. За да се обезбеди национална институција или асоцијација што би настапувала легално и легитимно од името на македонскиот народ пред Европа, со подписите на главните организатори Димитрија Чуповски, доктор Гаврил Константинович и Наце Димов, на 27 јуни 1912-тата беше поднесен предлог за регистрација на подготвениот устав на основаното Словено-Македонско национално просветно друштво Свети Кирил и Методија. Во тој период, пред да се објави Првата Балканска војна, за да има Македонија свој представник, легитимен представник, беше формирано посебно Македонско национално просветно друштво Свети Кирил и Методиј во Петербург, со устав во кој одново, како и во првиот устав на другарството од 1903 година, беше воведен македонскиот литературен јазик како задолжителен службен јазик во друштвото и дека може да членуваат само македонци, кои се чувствуваат македонци, а не ги поддржуваат идеите на нашите соседи. Се разбира, бидејќи Русија го готвеше Балканскиот пожар, учествуваше во подготовките и договорите помеѓу балканските сили, се разбира, не го поддржа и не го одобри ова друштво на чело со Димитрија Чуповски, Наце Димов, доктор Гаврил Константинович и други. И во тој момент тие решија да формираат Руско-Македонско благотворно друштво Свети Кирил и Методиј со истата програма, само со учество и подписници и истакнати Руси, надевајќи дека на таков начин ќе успеат да ја приволат руската влада, руската администрација, да го признае и да го регистрира како македонско тоа друштво. Меѓутоа, руската влада регистрира такво црногорско друштво, но одби да го регистрира и руско-македонското благотворно друштво Свети Кирил и Методиј. Тогаш македонците се организираа како македонска колонија и 1913 година почнаа да работат за афирмација на македонската борба за македонска држава. Тогаш Димитрија Чуповски објави обширна статија под наслов Македонската држава, каде што ги даде основите за едната македонска држава, која евентуално може да биде и во една федерација балканска или јужнословенска. Овие ставови беа диаметрално спротивни на стремежите на балканските сојузници за договорената војна со Турција. Затоа, молбата на друштвото не беше прифатена и тоа не беше регистрирано. Слухот за спогодбите на соседните монархии за блиска војна стигна и во Македонија. Луѓето беа возбудени и уплашени. По него, меѓу другото, се укажува. 500 години словено-македонците живеат под турската власт, но никогаш гоненијата и систематското истребување на овој несрекен и трудолюбив народ не доаѓале до такви чудовишни размери како во денешно време. По ослободувањето на Бугарија со руска крв и со руски пари, мнозина македонци почнаа да учат по-бугарски. И за кусо време се образува силен интелигентен пролетаријат. Тие почнаа да мислат и размислуваат по-бугарски и беспрекорно да ги исполнуваат сите барања на бугарската влада и на екзархијата. Да бидат учители и свештеници во Македонија. Да му објавуваат на целиот свет дека во Македонија живеат само бугари. Тие беа првите ластовички на бугаризмот. Тие се јавуваат и први виновници за
раздробувањето на словенското население. Овие пионери на бугаризмот од Правин работеа по мирен пат, преку училишта и цркви. Но кога Бугарија стана горе-долу самостојна држава, сликата на мирната пропаганда веднаш се измени. Бугарските агенти од македонците и од бугарите почнаа да се однесуваат во Македонија како кај себе, во Бугарија. Таму каде што подкупот на турските чиновници не помагаше, тие насилно со оган и меч го натера словенското население да чита по-бугарски и да се викаат бугари. За оваа цел, во Софија беше образован Македонски комитет, поточно бугарски, што со бугарски пари, со дозвол од бугарската власт, ја исполнуваше смртната казна над оние македонци што не сакаа да читаат на за нив неразбирливиот бугарски јазик и не сакаа да се нарекуваат бугари. Србија, наоѓајќи се под пресата на економскиот гнет од Австро-Унгарија, по силата на Законот за самоодржување, излез на морето, Солун, исто така почна да проповеда србизам во Македонија. Во Прилепско, Велешко и дури и во Битолскиот вилает, многу бугарски училишта и цркви премина на српската страна. Грците, уште одамна, не дремеа и действуваа пред турските власти по сите правила на византиска злоба и лукавост. И така, во Македонија вештачки се создадува покрај грчката пропаганда уште две, бугарската и српската. Во последно време, во Македонија, доби право на граѓанство и романската пропаганда. До појавувањето на бугарската и српската пропаганда, словено-македонците секогаш велеа дека тие се словени и никогаш не се наречуваа бугари, срби или грци. Учеа тие по грчки и по словенски, но се зборуваа на чист словено-македонски јазик. Според истиот вестник, Гражданин, непосредно пред избунувањето на Балканскиот воен пожар на еден словенофилски ручек во руската престолнина, македонците Чуповски, Димов, Константинович и други со жолч и ужас им укажуваат на екзалтираните словенофили. Положбата е критична. Во Македонија мириса на смрт. Единствениот спас на нашето дело, рекле тие, на нашата независност, а со тоа и спасот на Европа од војна, тоа е замешувањето на Русија, но не во вид на подршка на Словенскиот сојуз против Турција, ами морална подршка на Македонија. Брз и решителен притисок врз Турција за неодложно спроведување реформи во Македонија. Самата победа над Словенскиот сојуз, ако се реализира, апсолутно е непожелна од словенско гледиште, зашто тоа ќе биде парастост над потомците на Кирил и Методи. Ќе ја разделат Македонија на три дела. Ќе биде привремен триумф над незиното тело. Но никој нема да биде задоволен. Ќе се наложи да војуваат со соделачите и нема да има бел ден за словените. Ако Русија му укаже поддршка на Словенскиот сојуз, кое што малку е веројатно, тогаш резултатите без друго ќе бидат европска војна и поделба на Македонија. И токму така и се случи. Крсте Мисирков, под вид на руски воен дописник, отиде во Јужна Македонија. Димитрија Чуповски преку Софија и Скопје стигна во Велес, а доктор Гаврил Константинович, како доброволец преку Црвениот крст, се најде во воената болница на Цетиње. Но пред победничкиот триумф на новите завојувачи, тие мораа да си ја спасуваат главата со бегство назад во Русија. Сепак, Димитрија Чуповски ја постигна основната цел. По консултациите со македонската емиграција во Софија, на 4. декември веќе е во Скопје. Тука се среќава со важни окупациони и други фактори и со дипломатски представници на европските конзулати и со дозвола од српските воени власти оди во Велес. Тука го пречекува Петар Попарсов со повиканите представници од разни краишта на веќе окупирана Македонија. Вечерта на Свети Аранѓел и 1912-тата во домот на семејството на Анѓел Коробар, под вид на празнување именден на доматинот, се одржува историската општо-македонска конференција. По долга и бурна расправа се решава да се испратат Димитрија Чуповски и Петар Попарсов во Париз и на амбасадорска мировна конференција во Лондон за да действуваат од името на македонскиот народ за зачувување на целоста на Македонија, а македонската колонија во Санкт Петербург доби полномошно да ги застапува интересите на македонскиот народ пред Европа.
Ризо Ризов е испратен да оди во Солун и Битола заради консултации со другите истакнати македонски дејци. Во Солун се среќава со гемиджијата Павел Шатев, што бил во придружба на бугарскиот универзитетски професор Јордан Иванов, кој, како што пишува самиот Ризов во македонско дело од 10. јануари 1926, најсериозно му се заканил. Момче, момче, за тој збор, автономија, ние јазици ге сечеме. Затоа ли бугарскиот народ се тепаше? Затоа ли тој ја пролеваше својата крв? Па сега вие да сакате автономија? Знајте дека ние, само заради таа автономија, во армијата сме пуштиле 20.000 детективи. Глави ке паѓаат. Ваквиот однос на бугарските окупациони власти дошол до израз и на банкетот што бил приреден од бугарскиот генерал Тодоров во Солун, на кој, како што сведочи Јане Богатинов во Весникот Добровалец од 15. јули 1945-та, Јане Сандански дигнал чаша и рекол дека пие за здравието на новата држава Македонија. Тогаш сите присутни бугарски офицери ги извадиле сабијите и се заканиле дека глави ќе паѓаат и јазици ќе сечат и дека не за тоа е пролеана толку бугарска крв. Тоа на свој начин го потврдува и рускиот политичар и државник Петар Милјуков, кој токму тогаш беше стигнал во Солун во рамките на една меѓународна комисија и дознал за првите писмени протести предадени во Солун до бугарскиот цар и престолонаследникот Борис со барање за единствена автономна Македонија. Самиот Милјуков во својот весник Реч од 27. јануари 1913-тата дообјаснува. Сред македонските кругови јас го најдов тоа вознемирување и збунето расположение. За луѓето што цел живот се бореле за македонската идеја, очевидно, психолошки беше невозможно во еден миг да се приклонат пред свршениот факт и да го признаат својот идеал. Конечно упразнет и предаден во архив. Всушност, упразнет во името на што? Во името на некој друг, некако определен, стабилен, што ги задоволува народните потреби. Такво нешто нема на лице. Дележот на Македонија е веќе неодвратлив факт. Затоа и Димитрија Чуповски по Општомакедонската конференција веднаш го напушти Велес и на 10. декември 1912-тата се збогува со својата татковина. По враќањето во Русија, тој во весникот Гражданин од 27. јануари 1913-тата објави статија за состојбите во Македонија и за опасностите за народот во која при крајот укажува. Сега, кога делото за ослободување на Македонија е завршено, тоест турската власт е изгонета, а наместо неа сојузниците поставија своја окупациона власт. Сега погледот во иднината на Македонија изгледа уште помрачен и пожален, отколку што беше порано. Од односот на окупационата власт према македонското население јасно се гледа дека своето последно робство Македонија го заменила со уште полошо. Не само политичко, туку и духовно. Притоа, тројно. Во областите на Македонија, што ги зазедоа сојузниците, положбата стана неподносливо тешка. Уште мирот со Турција не е склучен, а окупационите власти со драконски мерки се борат да добијат од населението изневера на својата националност, своето име и своите завети во името на кој овој народ се бореше за слобода. Чуповски ги видал и односите меѓу самите сојузници во Македонија, па статијата ја завршува со јасно согледување и на блиската Втора Балканска војна. Не стојат подобро работите ни помеѓу сојузните окупациони власти. Од меѓуседната војна, сојузниците ги задржува единствено само склучувањето на мир со Турција. Па затоа, за да се избегнат тие жални последици што може да ги опозорат најдобрите побуди на учесниците во војната, балканските сојузници нека дадат на Македонија право на самоопределување и предупредувајки ги со тоа на тамошното заемно соперништво нека создадат единствено здрави основи за продолжително постоење на сојузот. Внатрешните меѓусебни раздори за балканските држави се поопасни од сплетките на нивните многубројни надворешни непријатели. Робството под родниот брат за Македонија ќе биде исто толку тешко колку и робството под инородецот и иноверецот.
На 1 март 1913-тата, ополномоштениците од македонската колонија од името на македонскиот народ го објавија првиот свој официјален акт – Меморандум за независност на Македонија, на руски и на француски јазик, што беше пренесен во целост или во делови во централниот руски печат. За да се види вистинскиот глас на македонците во моментот на раскинувањето на нивната татковина, ќе наведеме дел од овој документ во кој македонците изјавуваат. Македонската колонија во Санкт Петербург, исполнувајќи ја својата света должност пред својата татковина и свесно исповедувајќи ја девизата «Македонија за македонците», протестира и не може да остане рамнодушна кога сојузните балкански држави, Бугарија, Србија и Грција, нашите браќа по крв и по вера, се готват да ја распарчат нашата татковина, која што стои со нив на исто културно ниво, која што и по бројот на населението, 3,5 милиони жители, е поголема од Србија и од Грција, поотделно. Не може да гледа без болка на таа травмна процесија на закопот на својата несреќна татковина Македонија, на закопот и уништувањето на политичкиот и духовниот живот на целата нација, на закопот на татковината на светите Кирил и Методи. Подележот на братска Полска, поделбата на Македонија и тоа од нашите словенски браќа е нечовечки акт во историјата на народите, грубо насилство врз правата на човекот, позор и срам за целото словенство. Турското робство е заменето со христијанско робство, но не е далечен оној судбоносниот час. Тој веќе се наближува кога македонците отворено ќе му кажат на целиот свет. Поарно е да умреме во борба за својата слобода, отколку пак да се живее во срамно робство. На 28 март, рускиот печат веќе најави дека Димитрија Павле Чуповски составил нова полна карта на Македонија, што деновиве ќе излезе од печат. Со такви концепции, Димитрија Чуповски во март 13-та година, пред подпишувањето на договорите во Лондон, го испрати и својот голем адут, отпечатената карта на Македонија на македонски јазик во Петербург, изработена од него со стручњаци, во која првпат Македонија во целина беше омеѓена и представена пред светската јавност. Во тоа време, во рускиот печат се појавија низа статии со македонска национална програма, а подоцна од 7 јуни почна да излегува и списанието Македонски голос во заграда Македонски глас, што излезе во 11 броја во 13-та и 14-та година, и на 220 печатени страници ја презентира Македонската национална програма и борбата на Македонија за обединување тогаш веќе на раскинатата земја и ослободување на македонскиот народ во посебна држава. Македонски голос стана најзначајната трибина, национална трибина на македонскиот народ, се до ослободувањето. Освен тоа, Павле Чуповски патува лично во Париз и Лондон за да ја пропагира самостојноста на Македонија. На ова патување, по решение на Општомакедонската конференција во Велес, покрај Чуповски требало да тргне и Петар Попарсов, но никаков глас не стигнувал од Балканот. Затоа Чуповски на 19. јуни 1913-тата на една своја визитна картичка му пишува порака на Попарсов на македонски. «Што правите тамо? Ја се уште ве чека. Излегајте, па макар сам, за пари не се бој, ја прима разноските надвор од границата». И Попарсов морал да бега пред теророт на српските окупаторски власти, па европското патување не се реализира. На 14. јуни 1913-тата, Димитрија Чуповски во едно протестно писмо до Скопскиот митрополит Неофит, меѓу другото пишува. Зошто ги нема местните представници?
изразителите на вистинските желби на македонците пред европските држави и пред Русија. Та нели сега е најудобниот и последен момент кога гласот на македонците може да биде чуен? Каде се сега оние народолюбци? Она внатрешна организација чија што девиза секогаш беше Македонија за македонците. Зошто не настапуваат со протести против поранешните сојузници, а сега непријатели на македонската независност? Или може би тие се уште веруваат во моќта и несебичноста на Бугарија? Па нели таа прва посегна врз целоста на Македонија, давајќи им на нејзините вечни сојузници дел од живиот македонски организам? Не е ли време веќе сега да си ги отворат очите и да настапат во нејзина одбрана? За жал, гласот на Чуповски и на македонските патриоти немаше кој да го чуе. Нашата револуционерна организација под раководство на Александров и Протогеров се бореше на Одринскиот фронт за интересите на голема Бугарија. Поделбата на Македонија стана свршен историски факт. Настапуваше нова ера во борбата за национална слобода и држава.